Во дневникот на ТВМ ќе гледате. Со стартот на грејната сезона и Охрид се гуши во загаден воздух. Во јули идната година, УНЕСКО повторно ќе го разгледува статусот на Охридското езеро. Ќе се гради атмосферска канализација на краците на улицата Питугули. Лјупчо Пълнковски и Томе Лјушев со вредни награди од 53-тиот Државен фестивал на аматерски филм. Најмалку 10 лица загинале во ерупцијата на вулканот Лаки Лаки во источна Индонезија. За најавените и заостанатите настани, ќе ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува Метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме претежно сончево време со појава на локална облачност. Максималната дневна температура изнесуваше 13 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, понеделник кон вторник, ќе превладува претежно ведро и студено време со појава на локална облачност. Во вторник, доминација на поле на висок воздушен притисок, кој што во најголем дел од Европа ќе услови претежно сончево и релативно топло време за овој период од годината. Услови за локални врнежи од дожд се очекуваат на Пиренејскиот полуостров, а дожд и снег се очекуваат во североисточните предели на континентот. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево и посвежо време со појава на локална облачност, со дневни температури кои што ќе бележат благо опаѓање, односно ќе се движат во интервал од 11 до 22 степени. Во Македонија во вторник студено утро со пат на утринските температури кои што ќе се движат во интервал од минус 5 до 6 степени. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево и посвежо време. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 9 до 19 степени. Во Охрид во вторник по студеното утро со температура од 3 степени, во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност и дневна температура до 13 степени. Ќе дува умерен слаб источен ветер. Во среда и четврток во Охрид ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Минималната температура од 2 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 13 степени. Во петок претежно сончево време со појава на локална облачност. Утринската температура од 3 степени, додека пак дневната ќе достигне до 13 степени Целзиусови. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со драй клининг или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за драй клининг, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги и за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono.
Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен, Бауцентар, на улица Железничка. Tamaro е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Tamaro Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои одсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Tamaro, повеќе од маркет. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Со стартот на грејната сезона и Охрид се гуши во загаден воздух. Причините за ова се енергетската сиромаштија. Голем број домаќинства се греат на дрва, но и претераната урбанизација и намалување на зелената инфраструктура. И охриѓани дишат загаден воздух. Со стартот на грејната сезона градот се соочува со лош квалитет на воздухот. Мерните станици покажуваат просечно, но во ноќните часови и енормно загадување. Главната причина е енергетската сиромаштија. Поголемиот број домакинства се греат на дрва. Тоа им е најекономично. Дрва. На дрва се. Тоа е најекономично? За нас одговарат поради што куваме едно друго. За мене е најекономично моментално. Према објектот. Та? На дрва. Тоа ви е најекономично? Па најво ми е ни воздух да ми сушит ни ова, ни она. По-економично е. Скапо е струјата, све е скапо. И сиромаши народ е, не е така. Според научната фела, градот се гуши и поради претераната урбанизација и намалувањето на зелената инфраструктура на крајбрежието. Висококатниците на брегот ја намалуваат циркулацијата на воздухот и ветровите. Самиот град, ако со ова динамика што е, јасно дека се задушува. Ние не пледираме на тоа да градот постане метропола, сеја. Значи, од Охрид да направиме мота, туку да биде едно пријатно туристичко катче. Обштината изработи план за подобрување на квалитетот на амбиенталниот воздух. Според градоначалникот, решението е гасификација. Дефинитивно најголем ми од загадувач е огревното дрво, врз основа на она што експертите го кажуваат. Кога веќе е детектиран најголемиот загадувач, е можеби она што во иднина треба представува дотокот на гас, односно по гасификацијата. За разлика од минатото, Охрид последниве неколку години високо котира на листата најзагадени градови во земјава. Во јули идната година, УНЕСКО повторно ќе го разгледува статусот на Охридското езеро како светско и културно наследство, објави Радио Слободна Европа. Извештајот на мисијата од март годинава е во завршна фаза и тој треба да покаже колку се спроведени претходните препораки и дали ќе произлезат нови, велат од организацијата.
Организацијата на Обединетите нации за образование, наука и култура УНЕСКО во јули идната година повторно ќе го разгледува статусот на Охридското езеро како светско и културно наследство, пренесува Радио Слободна Европа. Најмалку од 2017 година состојбата на природното и културното наследство на Охридскиот регион за Комитетот за светско наследство е загрижувачка, особено поради влијанието на човековите активности и развојните проекти. Затоа локацијата е предмет на внимателно следење од страна на УНЕСКО и експертите на неговите советодавни тела, што вклучува доставување чести извештаи од државите членки за состојбата на зачувување на локацијата, велат од УНЕСКО за Радио Слободна Европа. Центарот за светско наследство во март 2024 година спроведе мониторинг мисија на терен. Извештајот на мисијата уште не е објавен, но од УНЕСКО велат дека е во завршна фаза. Тој треба да обезбеди целосна проценка на тоа колку се спроведени предходните препораки и може да формулира и нови препораки доколку е потребно. На прашањето на Радио Слободна Европа дали УНЕСКО би можело да го избрише Охридското езеро од списокот на светско културно наследство, од организацијата велат дека тоа никогаш досега не било разгледувано како опција. Комитетот за светско наследство може да одлучи да го запише на списокот на светско наследство во опасност, што дава дополнителни можности за техничка и финансиска помош и за меѓународна соработка. Само како последно средство, доколку нема слух за препораките, Комитетот за светско наследство може да размисли да го отстрани имотот од списокот на светско наследство, велат од Комитетот за Радио Слободна Европа. Домаќинствата на улицата Александар Гушо при секој дожд се поплавуваат. Жителите на ова, но и на другите споредни улици на Питугули, го имаат истиот проблем. Со неможност канализацијата да ги абсорбира атмосферските води. Обштината планира проблемот да го решава интегрално, за целиот комплекс, со раздвојување на атмосферската од фекалната канализацијска мрежа. При креирање на буџетот за следната година да се предвидат средства за санирање на канализационната мрежа на улицата Александар Гушо. Ова беше побарано на последната седница на Советот страна на советничката од НСДП Милена Гроздановска. Таа во Советот ги пренесе реакциите од жителите на таа улица кои се жалат дека секогаш при поголеми врнежи им се поплавуваат куќите и подрумите и трпат големи штети. Од страна на стручните служби, овдека ми беше кажано дека тоа е огромен зафат, бидејќи треба да се врши и зафат на улица Питугули. Разговарав со стручни лица од Нискоградба, кои што ми кажа дека нема потреба на улица Питугули никаков зафат да се прави, бидејќи цевките се доволно големи и оставени се сливници, односно приклучоци кои што ќе можат да ја приберат, да ја абсорбираат атмосферската вода од споредните улички, односно од Александар Гушо, од Питу, од 1 мај и друго. Секретарот на Обштина Охрид Александар Китески остварил средба со жители на таа улица, на која присуствувале и представници на секторот за комунални дејности. Проблемот бил разгледуван од службите во Обштината и но состанокот било заклучено дека не може да се пристапи на решавање на проблемот само на таа конкретна улица, бидејќи таму станувало збор за цел комплекс и потребен бил интегрален пристап. И се договоривме значи, со секторот во програмата за следната година, да го ставиме во, да предвидиме во буџет средства и да го решиме цел тој дел таму. Значи таму не е проблемот да е таму проблемот го прави атмосферската вода. Значи не го прави цевките за канализација. Доколку ние таму на послушајте ме, значи ние доколку таму направиме атмосферска канализација, тогаш нема да има потреба од менување на постоечките цевки. Сега целиот проблем го прави, не е проблемот во големината на цевките од канализација, туку е проблемот што водата од атмосферските води се мешаат со водите од канализација и со тоа доаѓа до тоа прелевање и дворовите на луѓето им се полнат со вода. Решението е раздвојување на атмосферската од фекалната канализациона мрежа. Доколку проблемот се решава со поставување по големи цевки, тоа е незаконски, односно ќе продолжи мешањето на атмосферската и фекалната канализација, што значи оптеретување на колекторот, посочи секретарот Китески. Охридјаните Лјупчо Паунковски и Томе Лјушев се закитија со вредни признанија на 53. Државен фестивал на непрофесионален аматерски филм, што се одржа во Скопје.
Вредни награди и признанија за филмовите на двајца охриѓани, Лјупчо Паунковски и Томе Лјушев, на 53-тиот Државен фестивал на непрофесионален аматерски филм што се одржа во Скопје. Лјупчо Паунковски се закити со два златни медалји. Еден за репортажата «Селци Малесија», вториот за документарниот филм «Кино Охридско езеро». Томе Лјушев Шпанец освои Гран При награда за најдобра режија за филмот «Страсна недела Бигорски манастир», златна плакета за камера за филмот «Вевчански карневал» и златна плакета за монтажа за филмот «Офроуд Лада Нива Джипијада». Филмот на Лјушев, посветен на Бигорскиот манастир, и филмот на Паунковски за кино Охридско езеро ќе бидат македонски представници на фестивалот Уника, кој ќе се одржи од 17. до 22. август 2025. година во Бирмингем, Англија. Обемни интервенции на комплексот Робевци се отпочна со реконструкција и адаптација на помошниот објект до магаза, кој е во склоп на музејскиот комплекс Куќата на Робевци. Се отпочна со реконструкција и адаптација на помошниот објект до магаза, кој е во склоп на музејскиот комплекс Куќата на Робевци, согласно одобрената годишна програма од страна на Министерството за култура за реализација на проекти од заштитата. Предвидени се одредени интервенции, отпочнато е со промена на кровот, промена на оштетените греди, исто така се постави нов пот од гранитни плочи. На објектот ќе се работи и наредниот период, односно ќе бидат санирани внатрешните ѕидни платна, како и промена на надворешната столарија и освежување на фасадата во бела боја. Сите овие зафати ќе бидат реализирани во најкраток можен рок. Сето тоа предвидено за подобрување на функционалноста на помошниот објект кој служеше за депо на археолошки наоди, информираат од Завод за заштита на спомениците и Музеј Охрид. Горивата поевтинуваат од ноќеска на полноќ, соопшти регулаторната комисија за енергетика. Бензините се намалуваат за 1,5 денар. Новата цена на Euro Super BSA 95 ќе изнесува 77 денари за литар, а на Euro Super од BSA 98 77,5 денари за литар. Малопродажната цена на Euro дизелот се намалува за половина денар и истата ќе изнесува 68,5 денари по литар. За 1 денар поевтинува екстра лесното масло за домаќинство и од утре ќе чини 68 денари. Се намалува и цената на мазутот, која ќе изнесува 43 денари за килограм. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Трет ден на жалост во Нови Сад и Војводина по загинувањето на 14 лица при уривањето на надстрешницата на железничката станица во Нови Сад. Тројцата тешко повредени се уште се во животна опасност, соопштила директорката на Клиничкиот центар на Војводина, додавајќи дека се работи за млади луѓе, две девојки на 23 и 24 години и едно 18 годишно момче. Вишото јавно обвинителство во Нови Сад досега се слушало околу 40 лица во врска со оваа несреќа. И за утре во 18 часот најавен е протест кај железничката станица, додека движењето Крени промени најави дека ќе поднесе кривични пријави против одговорните лица. Најмалку 10 лица загинале во ерупција на вулканот Лаки Лаки во источна Индонезија. Вулканот еруптираше синоќа 3 минути пред полноќ по локално време, исфрлајќи огнена црвена лава, вулканска пепел и вжештени карпи во висина од 2000 метри. Ерупцијата зафатила 4 околни села, чии жители биле евакуирани, но животот го загубиле 10 лица, а изгореле неколку куќи и еден католички манастир, јавува АНСА. По ерупцијата дошло и до прекид на електричната енергија. Потоа врнело дошт, проследен со силни молњи, што предизвикало паника кај населението во близина на вулканот, изјавил портпаролот на Центарот за вулканологија. Властите во Индонезија го подигнале статусот на вулканот на највисоко ниво, соопштиле официјални лица. Најмалку 24 лица загинале во Северна Индија откако автобус излетал од патот и паднал во клисура длабока 60 метри. Автобусот превезувал повеќе од 42 лица, а телата на 24 се пронајдени досега, изјавил локален службеник. Спасувачките екипи се на местото на несреќата и се стравува дека бројот на жртвите може да се зголеми, бидејќи се уште има заробени луѓе на местото на несреќата. Голем број патници успеале да скокнат или биле исфрлени од ударот, а потоа ги информирале властите за несреќата. Според првичните информации, автобусот кој наводно бил во лоша состојба се излизгал на патот пред да падне во длабоката клисура. Индија има една од највисоките стапки на смртни случаи на патиштата во светот, со стотици илјади смртни случаи и повреди годишно. Во повеќето случаи причината е невнимателно возење, лошо одржуваните патишта и старите возила.
Кралот Филипе и кралицата Летисија го посетиле подрачјето на Валенција, каде што поплавите однесоа најголем број животи. Граѓаните бесни затоа што не биле навреме предупредени, ги нападнале кралот и кралицата со кал и камења. Полицијата морала да интервенира и ги оградила демонстрантите за да ги оддели од кралот и кралицата. Тие заедно со премиерот Педро Санчес сакале да ги посетат погодени за да изразат сочувство и солидарност со несрекните луѓе, но после неочекуваниот пречек посетиле само едно место и се откажале од понатамошната обиколка на поплавените места. По катастрофалните поплави во Шпанија загинаа 217 лица. Го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Пријатен ден.